Културно-уметничкото друштво Кирил Пејчиновиќ од Теарце вчера ја одржа традиционалната манифестација Денови на Кирил Пејчиновиќ. Настанот започна со дефиле од над стотина учесници кои тргнаа од предосновното училиште Кирил Пејчиновиќ, а насред село се претставија со неколку културно-уметнички точки. Потоа во спортската сала на училиштето се одржа целовечерен концерт, на кој домаќините КУТ Кирил Пејчиновиќ Теарце пред присутната публика се претставија со дел од својата кореографија. На годинешната манифестација Денови на Кирил Пејчиновиќ 2018 како гости на концертот настапија КУТ Неолит Старчево, КУТ Охриѓанка од Охрид, КУТ Гоце Делчев од Битола и КУТ Светко Грбиќ од Штрпце. Гоце Семјановски, претседател на КУТ Кирил Пејчиновиќ. После овој концерт нема што да се каже. Публиката имаше прилика да ужива во масториите на нашите игрорци, како на гостите, така и на нашите. Коментарите се совишни, имавме едно прекрасно дружење и јас се надевам дека до година ќе биде уште подобро. Се заблагодарам на сите што присуствуваа на овој концерт со самата цена да помогнат во развојот на нашето друштво. Благодарност до телевизија КИС што дојде да го снеми овој настан. Јас сум Сашо Костадиновски, уметнички раководител на Културно-уметничкото друштво Кирил Пејчиновиќ од Теарце. Што да кажам после концертот? Заврши се како што треба. Дечките се презадоволни. Сценската адаптација беше извонредна. Полна со разни украси, разни гости од Македонија, од Србија, од Косово. Мислам дека публиката што беше овдека точно ја доживе атмосферата што беше во салата на Основното училиште Кирил Пејчиновиќ во село Теарце. Јас сум Бранко Џожевски, уметнички раководител и хореограф на ансамбл за фолклор Гоце Делчев од Битола. Оваа вечер ни беше големо задоволство да настапиме на овие средби на денови на Кирил Пејчиновиќ и ние се претставивме со наша автентична програма и наша оригинална со школата за тапани и женско оро од берската област Егејска Македонија, Кира Марија. Апелирам до надлежните на Министерство за култура за Република Македонија, бидејќи оваа манифестација не треба, туку мора да се финансира, не само од општината. Благодарност до организаторот, честитки за сите учесници што настапија на оваа манифестација и секако огромна благодарност за присуството на вашиот градоначалник, бидејќи беше еден од присутните на оваа манифестација. Pa pre svega bih hteo da se zahvalim domaćinima na ovom pozivu. Mi posle 30 godina, ovaj, nastavljamo saradnju. Od davne 1988. godine smo prvi put napravili kontakt. Nadam se da ćemo mi uspeti da odgovorimo u istoj meri, da ćemo ugostiti Tearce u Starčevu. Jedno fenomenalno veče za nas, naši igrači su oduševljeni, lepo se provodimo i nadam se da ćemo napraviti lepa poznanstva i lepa druženja. Uroš Ban, predsednik KUD-a Neolit Starčevo. Јас сам Мита Вељковиќ, уметнички руководилац КУД-а Цветко Грбић из Штрпца. И овде смо дошли на позив КУД-а Кирил Пејчиновић. Они нас већ традиционално зову овде да будемо њихови гости. И овом приликом им се захваљујем што нас увек испоштују и позову да присуствујемо њиховом овом концерту. Уједно сигурно ћемо их позвати, пошто наш КУД ове године слави јубиларних 70 година постојања, па ћемо узвратити нас да им се гостопримство. Јас сум Ана Марија Божиновска, чест и задоволство ми е што сум дел од овој културен настан што се случува секоја година во Теарце по повод денови на Кирил Пејчиновиќ. Имаме многу гости од многу градови и многу ни е интересно, се забавуваме, се дружиме и ја продолжуваме традицијата. Јас сум Рашела Ристовска од село Теарце. Чест ми и задоволство што сум дел од Културно-уметничкото друштво Кирил Пејчиновиќ од Теарце. Овие три денови се одржува манифестацијата Денови на Кирил Пејчиновиќ. Имаме гости од Србија, Штрпце, Охрид и Битола. Годинава манифестацијата Денови на Кирил Пејчиновиќ истоименото културно-уметничко друштво од Теарце ја организираше по петти пат.